Линеарното зголемување на платите во јавната администрација виси. Министерот за финансии Фатмир Бесими денес беше категоричен дека такво нешто владата и синдикатот се уште не договориле. А дека е ветено нешто, тоа не можем да ви потврдам. Во конкретна во однос на ребалансот, но дека се разговара, се разговара. Од тука оно што не е договорено не може ниту да биде предвидено за финансирање и дел од ребалансот на буџетот, категоричен е Бесими. Во фаза кога се работеше ребалансот, нема завршени преговори или решенија. Ние не можеме да предвидиме работи кои не се дефинирани. И од тие причини, јас кажав во пресот, сега тие се во моментот таму се предвидуваат средства што се дефинирани. Тоа се ефектот на минималната плата, ефектот на 1% во платите, цела администрација во согласување со минимална плата. Вториот момент е сите се предвидени сите други политики што беа предвидени во однос на плати. Според Бесими, Министерството за финансии не е местото каде синдикатот може да го изрази својот револт, зашто тие не одлучувале за генерални политики и не проговарале, туку само спроведувале одлуки. Нашата задача е во однос на политиките да се обезбедат финансиски средства, да кажеме колку има фискална простор за да имаме одржливи политики за да се тоа исполни. Тоа што можем да ви кажем конкретно, не адресата Министерство за финансии. Од друга страна, Сојузот на синдикати најави дека утре ќе излезе на генерален штрајк ако не седнат на маса со представниците на владата за да се договорат за линеарно зголемување на минималната плата од 2806 денари колку што се зголеми и минималната плата. Подсетуваме дека во преговорите за нов општ колективен договор за јавниот сектор беше прифатено дека линеарното зголемување на платите за најмалку 2806 денари ќе се случи со ребалансот на буџетот, како што бевме убедувани од владата. Но за жал се покажува дека тоа било само купување време и играње со судбината на 130.000 работници во државата, во време кога економската, енергетската криза и инфлацијата ги јадат работничките плати. Велат од ССМ.